По повод 8 март, Меѓународниот ден на жената, Автоконтрол како предлагач на оваа превентивна активност секоја година, во соработка со Средното општинско училиште „Ристе Ристески Ричко“ и сообраќајната струка, заедно со Министерството за внатрешни работи и Општинскиот совет за безбедност, како еден заеднички тим кој секојдневно се грижиме за безбедноста на нашите граѓани, организираме оваа превентивна активност со цел да ѝ дадеме на жената едно признание како возач, односно како што се грижи во семејството, така се грижи и на патот, и се надеваме дека ќе ја подигнеме свеста за одговорноста за безбедно учество во сообраќајот. Сите акции кои што се поткрепени од страна на Министерството за внатрешни работи, секторот сообраќај, и сите, впрочем, инволвирани во сообраќајот, не повикуваат, доколку имаат потреба, да бидиме партнери во разни превентивни активности, така и овој пат се одзвавме на поканата на Автоконтрол и благодарни сме што, ете, во учениците увиделе еден потенцијал за вакви акции. Акциите за превенција можат да бидат различни, една од нив е и оваа, каде што даваме признание на жената, која што, впрочем, како што е столб во семејството, е и столб и во сообраќајот. На некаков начин овозможува за поголема безбедност во сообраќајот. Да искористам прилика прво да го честитам Меѓународниот ден на жената, им честитам на сите жени овде во градот, посебно денеска ве честитка до учесничките во сообраќајот, односно жените возачи. Оваа превентивна активност иницирана од Општествено одговорната компанија Автоконтрол, поддржана од Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот и од Средното општинско училиште „Ристе Ристески Ричко“, во кое што постои сообраќајна паралелка која што обучува деца за транспорт, шпедиција и логистика. Ја правиме оваа активност во поддршка со Министерството за внатрешни работи, односно Одделението за внатрешни работи овде во Прилеп, Единицата за безбедност во патниот сообраќај, и Општина Прилеп секогаш стои на оној став и на онаа декларација која што на почетокот, односно кон крајот на годината ја потпишавме во Скопје со Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот, дека исклучително ќе се грижиме за безбедноста во сообраќајот. Ја користам приликава да кажам дека и бројките токму жените возачи ги поправаат во нашата држава, затоа што од сите извршени контроли кај нити една жена возач не е утврдено присуство на алкохол во крвта. Помали прекршители се жените на сообраќајните правила и еве една иницијатива оваа денеска да им го честитаме Меѓународниот ден на жената, но и да им оддадеме внимание за тоа што се сериозни и одговорни учесници во сообраќајот. Уште еднаш, секоја ваква акција што се однесува на зголемување на безбедноста на сообраќајот на нашиот град и во Општина Прилеп ќе биде поддржана од локалната самоуправа.